Како децата треба да се однесуваат на улица, за што служи семафорот и пешачкиот премин, каде смеат да играат, а каде не. Тоа беа некои од активностите кои најмалите ученици од Основното училиште „Сандо Масев“ од Струмица разговараа со полициските службеници, а воедно беше одбележан Денот на полициската превенција. Најинтересно за децата беше и обиколката низ градот со полициските возила. Учевме како да преминуваме улицата, да гледаме лево, десно, да пазиме и да внимаваме, да не трчаме по топка. Денеска ми беше најубаво кога се возевме у полициската кола. Како да поминуваме на пешачки премин. Друго? Се возевме во полицијата и сирените свираа. Поголемите ученици пак беа дел од предавањето на тема „Последици од употреба на петарди и други пиротехнички средства“. Од СВР Струмица велат дека ваквиот начин на одбележување на Денот на полициската превенција има за цел да се потсети на важноста на соработката помеѓу полицијата и заедницата, посебно кога станува збор за децата. Многу е битно, значи, полиција да биде во контакт со граѓаните, посебно со децата како млада популација, за да почувствуваат близина на институциите и да почувствуваат дека полицијата е тука да се грижи за нивната безбедност, а не дека полицијата е лоша, едноставно да се воспостави оној однос меѓу полицијата и посебно децата. Од друга страна, значи, во координација со Републичкиот совет за безбедност се обезбедени и одредени пакетчиња за децата кои што се составени од одредени флуоресцентни делови кои би можеле да се носат на ранците или на облеката, боенки со кои што на децата ќе стане многу појасно преку боење, односно користење и анимација на тие средства, значи, за подобро да ги сватат правилата, посебно како прводеленци, како најмлада популација кои што сега се вклучуваат во рамки на сообраќајот, значи, да се подигне нивната свест за да можат да бидат безбедни при доаѓање и заминување од училиште. Активностите поврзани со одбележувањето на Денот на полициската превенција, СВР Струмица ги реализираше преку Одсекот за превенција и Полициската станица за безбедност во патниот сообраќај, во партнерство со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата и мисијата на ОПСЕ, Оддел за развој на полицијата.